Денеска Општина Велес објави јавен повик за субвенционирање на физички лица за купен велосипед за 2020 година. Општина Велес на физичките лица кои ќе купат велосипед од денес, заклучно до 26 јуни 2020 година, ќе им субвенционира дел од трошоците направени при купување на велосипедот. На барателот ќе му се надоместат дел од трошоците направени при набавка на велосипед во висина од 50% од вредноста на велосипедот, но не повеќе од 3000 денари по лице, со вклучен персонален данок на доход. Јавниот повик ќе се реализира по принципот прв дојден, прв услужен. Право на учество на овој јавен повик имаат физички лица кои што ќе купат велосипед од денот на објавата, односно денес, па се до 26 јуни оваа година. Ќе поднесат барање за надоместување на дел од трошоците за набавка на велосипед, но во врска со начинот на пријавување, физичкото лице, барател, е должно да ги исполни одредени услови кои што се достапни на официјалната страна на Општина Велес. Од истата посочуваат дека едно физичко лице може да поднесе само едно барање за добивање на субвенција за еден велосипед. Барањето за надоместување на дел од трошоците за купен велосипед, заедно со потребната документација, се поднесува во архивата на Општина Велес, на улица Панко Брашнар, број 1, Велес, секој работен ден од 7 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути во затворен плик. За спроведување на јавниот повик, градоначалникот Аце Коцевски формира комисија за спроведување на постапката за субвенционирање на физички лица за купен велосипед.